Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Значи, луѓе, првата и основна намера на нас да им покажеме на луѓето: носи заштитна маска, дистанцирај се за 2 метра, дезинфицирај ги рацете и држи лична и колективна хигиена и не групирање на луѓето. Па тоа се четири круцијални работи кои што цел свет ги прави. Ама делуваат многу просто некако и глупаво дури, ама еве ко да не ги почитуваме. Е, џабе. Значи, Жаре, од мај месец до сега имаше 5,3% позитивни тестови од вкупниот број на направени тестови. И тогаш 5 од 100. Од 100, 5%. Сега сме кој знае Сега сме 23, 24, некаде дури има и 30%. Па зошто? 3 од 100. 30, 30%. Секој трети е позитивен. 30 од 100. Значи, ние сега имаме над 950 случаи вчера регистрирани. Чекај, Проблемот, докторе, ние тогаш беа 200, сега се 900. Еве да речеме хипотетички не се менува ништо. Свеста останува иста, исто е се. Уште колку имаме дур стигнеме point of no return? Јас, што би рекол ја, од тука натака е провалија. А ние одиме on the edge, што вика Блиску сме до провалија, блиску сме до провалија. Е, колку, мислам, знам дека може неблагодарно вака со бројки да Јас сум секогаш оптимиста дека до тоа нема да дојде. Добро. Односно, ама верувам во народот. Верувам од пиарски, во свеста на народот. Од пиарски аспект да ги исплашиме, еве, да нека им влезе у глава, нека си замислат дека за Икс денови отидовме. Колку денови Значи, ние 7 до 10 дена ги имплементираме овие седум мерки што ги предложивме пред 10 дена. Значи, ни треба 7 до 10. Па, за да видиме ефект, не може денеска да речам го направив ова, е, ај утре не го правам више ова, но кај нова мерка ќе дам. Така. Значи, дајте период да видиме народот што ќе прави. Така. Значи, јас секогаш се воздржувам да кажувам тешки прогнози, ама имам надеж дека народот ќе послуша. Доктор Жарко Караџовски, недела на Канал 5 во 18:30, Еден на еден, сезона 12.